Светлана Јанакиева, немоќна, скршена од болка со сликата в раце на својот покоен сопруг. На ова сиромашно семејство од радовишкото село Раклиш потребни им се 4000 евра, за да можат да ги донесат посмртните останки на 46-годишниот Павле, кој минатиот четврток починал во грчкото село Метаморфис. Социјално не зимаме, од таа Грција живееме. Он умре и се ојде. Има ли Господ, бе? Две години Јанакиев работел како овчар кај извесен газда Лазо од селото Метаморфис. Но откако Павле доживеал срцев удар, газдата го однел во болница и никогаш повеќе не го побарал. На разболе се, однесе го у болница и кажал оти го најдел на патот. Оти не кажал оти ја работил кај него две години. Со секој изминат ден се зголемува и сметката на петчленото семејство, кое живеело само од парите кои Павле ги заработувал како овчар. А што таму седеш, се повеќе се качува такова парата. 50 евра од ден. Значи, треба у капелата што е, 50 евра од ден. Засега финансиска помош им понудиле од рудникот Золово и Цинк Бучим, а на наредната седница на Советот ќе биде разгледан проблемот на семејството Јанакиеви. Градоначалникот им ветил помош од околу 1300 евра. А слушнав дека се работи повеќе од 2 до 3000 евра, значи ќе побараме помош и од сите стопанственици, хумани луѓе од Радовиш, да уплатат свои сопствени средства, за да можеме телото на покојникот да го донесеме. Семејството Јанакиеви упати апел до сите граѓани финансиски да помогнат и телото на 46-годишниот Павле Јанакиев, кој осум години работел во Грција, да биде вратено дома и достојно погребано.